Пациентите кои во иднина ќе се оперираат и третираат на хирургија во Гостивар ќе имаат современи услови според европски стандарди. Денес во употреба беше пуштено реконструираното хируршко одделение во Гостиварската општа болница „Доктор Ферид Мурат“. Во одделот има специјални подови, нови врати и прозорци, посебна просторија за интензивна нега на оперираните пациенти, целосно реновирани болнички соби опремени со клима уреди и телевизори. Новата хирургија во Гостивар ја предаде во употреба министерот за здравство Венко Филипче. Минатата година имавме уште еден убав повод за посета на оваа болница овде во Гостивар, а тоа беа целосно реконструираните операциони сали со целосно нова опрема, еве сега и хируршкото одделение. Се надевам дека ќе имаме само вакви убави настани тогаш кога ќе помине оваа криза со ковидот. Дозволете да ја најавам и магнетната резонанса, која што, иако ја најавивме за оваа година, заради кризата се одложи и за прв пат болницата во Гостивар ќе добие магнетна резонанса во текот на 2021 година. Ви честитам уште еднаш. Посакувам сите заедно да издржиме, затоа што сега е најголемата криза, ќе трае уште некое време. Јас верувам и во вашите способности, и во вашите организациски капацитети, секако во вашата струка, заради тоа што ова население овде во Гостивар, во целата околина на Гостивар, е население кое што со години наназад добива навистина квалитетна здравствена заштита во оваа установа. Директорот на Гостиварската болница Јакуп Јакупи нагласи дека одделението за хирургија било изградено во 1978 година и ова е прва позначајна инвестиција што болницата ја прави од сопствен буџет. Капацитетот е околу 36 легла, што значи дека претходно имавме 32 легла, а сега со преиначување и преориентирање на некои простории добивме 36 легла, а подобри услови за пациентите. Како што и сами сте сведоци, значи, создадени се услови, мислам, као на европско ниво, тоа се со цел пациентите од Гостивар и околината да се чувствуваат, барем да се чувствуваат добро, ако не се здрави. Проектот за реновирање на хируршкото одделение во Гостивар чини околу 15 милиони денари.